Периодот по локалните избори е време кога ќе треба да се утврди кои спекулации биле точни. Оние дека се подготвува ново парламентарно мнозинство или оние дека постојното ќе се зголемува. Приврзаниците на втората спекулација во потрага по дополнителна поддршка уште еднаш ја посочи Алтернатива како нов владин партнер. Синоќа во интервју за ТВ Клан Македонија, председателот на ДПА Мендух Тачи изјави дека тоа е веќе договорено. Работата со Алтернатива е завршена. Тие ќе бидат дел од владата. Партијата предводена од Африм Гаши демантира. За влада која во слободен пат, разбирливо е да се нуди толку отворено. Но едно е сигурно, 1 ноември ќе донесе нова власт. Прво во Скопје, а потоа и на централно ниво. Алтернатива има четворица пратеници и е дел од 12 члената парламентарна коалиција Алијанс Алтернатива. Опцијата за раздвојување на двајцата опозициски партнери Села и Гаши ја спомена и премиерот Заев, нагласувајќи дека парламентарното мнозинство е стабилно и би можело да стане побројно. За Беса, во моментот најважно е да се добие локалната битка во Тетово. Јас сум кандидат за градоначалник на Тетово. За мене поважно е да се среди овој урбан хаос во кој што живееме, да се средуваат овие плоштади, овие улици, да се средуваат вода, канализација за Тетово, тоа кој ќе излезе и кој ќе влезе во владата. Портпаролот на БЕС Арианит Ходжа ги повика гласачите на неговата партија да им дадат поддршка на кандидатите на Алијанс Алтернатива, но изрази очекување овие партии да им дадат поддршка во Тетово и во Желино. Темата за големината на парламентарното мнозинство на сите ќе им биде поатрактивна по вториот круг. Во моментот приврзаниците на најавите за ново мнозинство се во дефанзива, бидејќи и немалите владеачки партии истакнаа дека остануваат во владеачката коалиција.